Се селиме во Собранието, Македонскиот законодавен дом, тамо треба да го имаме портпаролот и пратеникот СДСМ Коста Костадинов, тој е во Собранието затоа што е на Собраниска седница. Костадинов, доколку се слушаме, добро дојдовте во студио 10. Добар ден, Мишко, благодарам на поканата, се слушаме добро. Жестоки обвинувања од страна на ВМРО-ДПМНЕ, ја имавме предходно на линковска линија Дафина Стојановска, кој што ги најавува протестите денес од 12:30 до 14 пред владата и МНР. Еве, ќе прашам како што прашува опозицијата. Дали Костадинов, Заев и владата ги распродаваат јазикот, нацијата, идентитетот, историјата, само за да влеземе во Европската Унија и за да се додвориме на Бугарија? Секако дека не. Значи, Мишко, се што излегува од устата на Христија Мицкоски е апсолутно ноторна лага. Еве ги последните обвинувања беа дека овој викенд наводно се раскрачмувала Македонија, да на крај излезе дека нема никакви официјални представници, никакви разговори со официјална Софија. Од таа смисла сметам дека јас навистина се обидувам на секој можен начин да ја разберам опозицијата, сметам дека треба да биде коректив на власта, но во исто време верувам дека се наоѓаат во еден идеолошки вакуум од кој им е навистина тешко да излезат. Замислете, не обвинуваат за антифашизмот. Замислете партијата која што 11 години се обидуваше да ни инсталира антички идентитет, сега зборува за загробен идентитет. Не, напротив, идентитетот е потврден благодарение на власта предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Да не заборавиме, влеговме во НАТО како членка, но влеговме како македонци кои што зборуваат македонски јазик, кои што нема бугарски корени. Истото се случува и сега при нашиот процес на интеграција во Европската Унија и при решавањето на ова прашање со Република Бугарија. Јас верувам дека треба да дадеме шанса на разговорите, знаеме сите дека црвените линии се тие. Ние ги спомнуваме многу јасно и гласно дека ние сме македонци кои што зборуваме македонски јазик, кои што не е и нема корени од бугарскиот јазик. Така да со тоа мислам дека навистина сите лаги на ВМРО-ДПМНЕ излегуваат на површина. Да не заборавиме, истата таа партија цели 11 години буквално ги тргнуваше сите имења на партизаните од народно-ослободителната борба. Не заборавам овде да ја споменам и улицата каде што е седиштето на СДСМ, тоа е Бихачка. Тоа е местото каде што 1942 се одржало заседанието на Авној. Факт е непобитен дека македонците, македонскиот народ, својата сувереност ја оствариле преку Авнојска Југославија, а својот вековен идеал за своја држава ја оствариле во Асномска Македонија. Факт е дека нашата слобода се базира на делата на антифашизмот. Но верувајте, од овде сакам да упатам многу силна порака. Не смееме да даваме етнички предзнак на фашизмот. Во тоа навистина сум убеден, во тоа искрено верувам. Да не заборавиме дека нашиот стремеш, нашата цел за која што има консензус е интеграцијата во Европската Унија. Сојуз во кој што е и Бугарија, сојуз во кој што е и Германија. За таа цел сметам дека треба да бидеме искрени сами пред себе, искрени и пред граѓаните. Да не ги залажуваме, нити да ги подгреваме страстите, да шириме хистерија, како што тоа го прави Христија Мицкоски, во еден особено важен период за државата и граѓаните. Костадинов, од каде излегува информациите дека на маси се јазикот и нацијата? Тоа се фейк нјуз или навистина се преговара за такво нешто? Принципот на ширење на лажни вести од страна на ВМРО-ДПМНЕ само продолжува и се зајакнува и во овој процес. Апсолутно станува збор за лажни вести. Нити јазикот е на преговарачка маса, нити идентитетот е на преговарачка маса, ниту некогаш бил и за време на преспанскиот договор, и тогаш не обвинува, еве се потврди дека не е така, и сега не обвинуваат, и тоа ќе се потврди дека е апсолутна лага. Се со крајна цел тоа што го прави Мицкоски е да се заштити исклучиво фотелијата внатре во Белата палата со блокирана сметка. Немојте да мислите дека е случајна поддршката од целиот демократски развиен свет. Поддршката директно од нашиот стратешки партнер од САД, изразена преку помошникот заменик секретар за европски и за евроазиски прашања Филип Рикер, каде што недвосмислено
дава поддршка на интегративниот процес на Република Северна Македонија. Не е случајна поддршката која што доаѓа директно од германската канцеларка госпоѓата Ангела Меркел. Сето тоа е само потврда дека тоа што го работиме е во функција на државата, е во функција на народот, секако почитувајќи и градејќи вистински европски вредности. Европскиот принцип и европската формула е да си простиме, но да не заборавиме. Верувам во таа формула и верувам дека само на тој начин може на вистина Европа да ја донесеме и дома кај нас и секако да станеме земја членка на Европската Унија. Да, ја споменавте, го споменавте и Рикер, ја споменавте и Меркел, кој што вчера каже се бориме за почеток на пристапни преговори со Северна Македонија. Во меѓувреме информација која што исто така беше презентирана вчера, дека има песимизам во Брисел за почеток на преговорите и дека речи се воопшто нема надеж за преговори годинава поради бугарското вето. Кои се вашите информации? Можно ли е до декември да почне да се одржи таа прва меѓувладена конференција или сепак ќе треба се чека да завршат, бидејќи многу се тоа го доведуваат во корелација со изборите во Бугарија во март? Мишко, не би шпекулирал што би било, кога би било. Но можам да сметам и да кажам на тоа што е наша обврска. Наша е да направиме се во рамки на нашите можности, да конечно го оствариме и ово идеал, и да Република Северна Македонија и нашите сограѓани, нашите граѓани, бидат дел од европското семејство. Да влеземе во Европската Унија како македонци кои што зборуваат македонски јазик, признаени од цел свет. Исто како што тоа го направивме при нашето вклучување или при нашето зачленување во НАТО. Тоа е нашата цел. Уште едно прашање, каква е ситуацијата во СДСМ со оглед на тоа што по интервјуто на Заев, она за Бгнес, поприлично беа жестоки реакциите и на социјалните мрежи, па дури се јави поранешниот председател и на државата и на СДСМ Црвенковски, стабилни сте во партијата? Центарот за комуникација со јавноста мислам дека имаше многу добро соопштение кое што го пуштивме до вас медиумите, а преку вас медиумите допре и до граѓаните. Од тоа ништо нема да додавам, застанувам комплетно зад ставот на Зоран Заев, на мојот председател, на председателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, затоа што тоа е и днината која што треба ние да ја креираме. Така. И за крај, Костадинов, што се случува во собрание, докаде сте, имали напредок, имали онлайн гласање, бидејќи колку 3000 амандмани видовме вчера, завчера, треба да гласат и буџет, што се случува во собранието? Знаеш како, Мишко, демократијата е секогаш тешка да се применува, но е обврска на сите нас овде, 120 народни представници. Кога веќе ВМРО решиле, ВМРО ДПМН е решило да обструира и да блокира се што значи подобрување на условите на живот на граѓаните, се што значи заштита на здравјето на граѓаните од COVID-19 вирусот, и исклучиво заради нивни дневно политички поени, наше е сега во моментот да ги повикаме пратениците од ВМРО ДПМН, од опозицијата, храбро и одлучно да се оградат од нивниот лидер и конечно да застанат зад интересите на граѓаните и зад интересите на државата. Само на тој начин ќе бидеме вистински представници на граѓаните овде во рамки на собранието. Повикуваме на разум и повикуваме на одлучност. Оти тоа е начинот како може да ги движиме работите напред. Замислете, само на деловникот имаат поднесено 3000 амандмани. Цел свет, европските развиени земји, една Велика Британија, која што после 700 години за прв пат променува начин на работа, веќе практицираат онлайн работа на парламентот со онлайн гласање. Сметам дека треба да се издигнеме над нашите дневно политички цели и конечно да се ставиме во функција на парламентот, а со тоа се ставаме во функција на граѓанството целосно. На тој начин ќе не биде. Со обструкции, деструкции, со ширење лажни вести, со ширење на хистерија, не е начинот на кој што треба да функционира една држава, уште помалце е начинот на кој што треба да функционира законодавниот дом. Костадинов, благодарам што бевте дел од Студио 10. Ми беше чест, Мишко, благодарам. Коста Костадинов, портпарол на СДСМ, од собранието, бидејќи таму е на собраниска седница, на собраниска комисија,
на кое што се разговара за многу точки, таму е буџетот, таму е она можноста за смена на деловникот за гласање онлайн. Портпаролот на социјалдемократите, Коста Костадинов, во студио 10.